20 студенти од Универзитетот Гоце Делчев наскоро заминуваа да го представат Универзитетот и Македонија на спортска универзијада во Антверпен, Белгија. Студентите од Угада таму ќе се натпреваруваат во две категории, во мал фудбал и одбојка. Се решиле за овие екипи затоа што сметаат дека со овие екипи ќе успеат да постигнат значајни резултати. Проценивме дека тие две екипи не само што е од интерес на Универзитетот да учествуваат, туку дека може да направат и добар резултат, имајќи ги во предвид резултатите од универзијадата во Истанбул. Јас би сакал да се заблагодарам на студентите, бидејќи на големиот дел од нив се учесници во спортските клубови на универзитетот. И ова кој што го прави сега универзитетот, навистина е на сериозна промоција и подршка на студентите, особено оние студенти кои што се занимаваат со аматерски, па дури некој од нив и полупрофесионално во своите спортски клубови. Овие игри се исклучително значајни за студентите и за универзитетот, затоа што овие игри на некој начин се на слично ниво со Олимписките игри. На нив ќе настапуваат повеќе од 50 универзитети од преку 30 држави во Европа. Универзитетските екипи интензивно се подготвуваат за присуството на овој настан, бидејќи ова представува едно учество кое што од големо значење и за универзитетот, меѓутоа и за спортскиот центар, секако и за нашите студенти. Значи, станува збор за универзитетски игри кои што се организирани од страна на Универзитетот во Антверпен, поддржани од нивната спортска универзитетска асоциација. Меѓутоа уште е позначено дека тие се поддржани од меѓународниот олимписки комитет. Односно, иницијатор на сите овие игри е Пентатлон организацијата на универзитети, која што ги обединува универзитетите од Европа, и сите тие под нивна иницијатива започнуваат со организација на спортски игри во 6 различни дисциплини. И оно што е позначено дека нив ги поддржува меѓународниот олимписки комитет, а ние сега сме веќе нели во олимписка година, Рио 2016 е во интензивна подготовка. И уште еден значен момент е тоа што покрај редовните награди кои што треба да се доделуваат за најдобри екипи, секоја екипите која што е победничка ќе го добие Енрико Пранди трофејот. А тоа е единствен трофеј кој што се добива за етика и за фер плей во рамките на универзитетскиот спорт. Угада ќе настапи со машката екипа во мал фудбал и женската екипа во одбојка. Според зборовите на спортистите, тие се подготвени и нивните очекувања од овој настан се големи. Се надеваат дека ќе успеат дома да се вратат и со медал. Тоа за нас представува една огромна можност да ги потврдиме нашите квалитети, кои што и претходно ги покажавме на претходниот настан во Истанбул, Турција. Од наша страна, јас како играч можам да кажам дека само ќе максимално ќе бидеме посветени на секој натпрвар, ќе го дадеме максимумот, да го представиме нашиот универзитет во најдобро светло и се надам дека ќе се вратиме со уште поголем резултат од претходниот. Па најпрво, пред да кажеме што очекуваме од турнирот сега, најпрво да кажам, да изразам благодарност до нашиот универзитет, што ни овозможи услови за да учествуваме на вакви надпреварувања. Не е прв пат да одиме на вакви универзијади, задоволни сме од условите што ни се пружат. Очекувањата од сега од универзијадата ни се големи, бидејќи тренираме заедно, тренираме секојдневно, се спремаме. Мислам дека екипата е на, за разлика од порано, сега сме малце и по-спремни, па се надевам дека ќе очекувам по-голем резултат од предходно. Имаме некои измени во составот на екипата, сепак имаме нови студенти од оваа година што ќе учествуваат прв пат, меѓутоа и тие се спортисти, се занимаваат подолго време со одбојката, па така се надеваме и на по-големи успеси. Надпреварите започнуваат следната седмица, а целиот престој и учество на студентите е поддржано од страна на Универзитетот и Универзитетскиот спортски центар. Професорите по спорт се надеваат дека ова ќе биде можност и за склучување на меѓусебна соработка со многу универзитети од Европа.